Градоначалникот Пулен на Заев, кој тепа, навредува и омаловажува граѓанин во својот кабинет, го штити Заев, кој што молчи за целиот скандал, но и министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, кој за целиот случај, наместо пријава, го завериле како поплака. Пет дена поминаа, а во јавното обвинителство никако да стигне гласот за аудио снимката во која постојат наводи дека градоначалникот на СДСМ Курто Дудуш во својот градоначалнички кабинет бесправно лишил од слобода, измачувал, тепал и навредувал граѓанин. Патем, во јавното обвинителство два дена сѐ уште не виделе дека полицијата предводена од Оливер Спасовски го забошотува случајот и, односно, поднесената пријава само ден подоцна, кој знае под какви притисоци, била преквалификувана во обична поплака по која МВР нема обврска да делува. Уште колку долго обвинителството при уши ќе се прави глуво и при очи ќе се прави слепо? Толку ли е голем притисокот на власта овој случај да се забошоти, па мораат во обвинителството вака да се однесуваат? Тоа што Заев го заштитува, одобрува и поттикнува беззаконието, веќе е јасно. Но пред некој ден јасно е дека структурите на МВР го штителе ова насилство, ама сега гледаме дека и обвинителството молчи и се прави недоветно и со тоа се претвора во соучесник на оваа политичко-институционална насилничка банда која што измачува граѓанин. На обвинителството треба да им биде јасно дека Курто Дудуш, СДСМ, Оливер Спасовски и Зоран Заев прават сѐ овој скандалозен случај да не добие разрешница и доколку се утврди вина и соодветно да се санкционира. Постојат докази и само слеп политички послушник не може да ги види и да ги процесуира. Тоа што нема ова заробено русковско обвинителство да го процесуира, ќе го процесуира обвинителство кое што ќе биде ослободено од стегите на Зоран Заев и власта во заминување. Граѓаните гледаат дека овој криминално-насилнички картел е во распад и следи период кога што ќе има одговорност за сите од власта на Заев кои што го тероризираа, плячкосуваа и осиромашуваа овој народ, но и за сите оние кои што тоа го штитеа. Ви благодарам.